Ја не очекувам ништо друго, освен триумф против Словачка. Како што рековте, добро познат противник. Игравме два пати во првиот циклус за тие квалификации. Еднаш бевме подобри за доста, втората утакмица е па и не е репер, пошто веќе бевме поредени, така да на повеќето од играчите им е познат противникот и мислам дека ќе ни биде многу полесно во при договор на самиот надпорок, како да браниме, како да напаѓаме. И се надевам на добар исход.